прилогот за убавина денеска ви представам еден прекрасен велнес ритуал со винотерапија со помош на колекцијата од козметиката Есенса Медитерана. Третманот ќе го започнеме со специјалното млеко од грозје, каде што ќе го очистиме мейкапот кај нашата клиентка и ќе го започнеме овој прекрасен ритуал. Полека нежно го чистиме лицето од се она што е нанесено предходно и правиме припрема за сите оние прекрасни екстракти кои што ќе ги имаме во последователно, значи ќе ги нанесуваме едно по едно. Каде што кај нашата клиентка ќе направиме регенерација на кожата, ревитализација, ќе реагираме значи со помош на овие средства на тонусот. Значи, ќе направиме тонификација. Ова е прекрасен, значи, третман со винотерапија, каде што клиентката ќе релаксираме и пред се ќе го освежиме нејзиното лице. Имаме една прекрасна млада особа, која што подлегна на ваков третман. Значи, немаме ограничување, можеме да, да ја започнеме оваа нега од 15 години, па нели? Се додека сакаме да се негуваме. Со помош на тоникот правиме едно благо тапкање. Пред се ја хидрираме кожата и освежуваме. И правиме припрема за следната постапка. А тоа е нанесување на специјалниот ензимски пилинг, со кој што ќе направиме отстранување на изумрените клетки и една убава релаксациона масажа, каде што клиентката ќе ужива во мирисите на грозјето и на многу нежен начин ќе ги отстраниме изумрените клетки. Можеме многу нежно да го третираме и делот над окото и под окото, бидејќи овој прекрасен ензимски пилинг од кремаста состојка се претвора во масло, така да можеме да направиме подолга релаксациона масажа и да биде нежно за лицето, така да со сите овие покрети клиентката во жива и ги опуштаме нејзините сетила со прекрасниот мирис на грозје. Обраќаме внимание најчесто поголемо на Т-зоната, каде што најчесто и се стварат првите бори, така да на овој дел обраќаме малку повеќе внимание. Исто така на делот на вратот и нормално не го изоставаме женското деколте, кое што треба да се негува од своите 15, па понатака. Вишокот од пилингот го отстрануваме со водени тампони. Нежно ги чистиме и очите. Делот над окото и под окото. Влагата ја собираме со хартиено шамивче, бидејќи е многу битно да немаме влага.
И одиме со следната постапка, а тоа е нанесување на специјален серум, оксилист, лиф серум. Кој е во кремаста состојба. Го распоредуваме нежно. На лицето. Вратот. И нежно го внесуваме со нежни покрети. Се додека комплетно не го внесеме во подкожното ткиво. Веднаш пенетрира, така да самиот серум зборува за себе колко е квалитетен, бидејќи не останува на површината на кожата, него веднаш кожата го прима. Откако го внесовме серумот, следна постапка е масажа со помош на специјалната масажна крема со Q10. Повторно го масираме лицето, вратот и деколтето. Нежно е распоредуваме. И правиме масажа која што е долга негде 15 до 20 минути. Како следна постапка е нанесување на специјалната крема, поточно маска за околу очи, која што нежно ќе аплицираме на делот под окото. И очите ќе ги затвориме со памук. Значи нежни памучни тампони. И одиме, значи, со следната постапка, а тоа е нанесување на специјалната маска од грозје, која што е во прашкаста форма и сега можеме да ја активираме со помош на активатор. Навистина има прекрасен мирис и прекрасна боја. Потребно ни е поголемо количество на активатор, за да можеме да направиме хомогена смеса. Не смееме да имаме грудчиња, така да ќе мораме малку поагресивно да ја промешаме. И веднаш со брзи покрети да ја аплицираме на лицето од нашата клиентка. Можеме да одиме и преку устните, бидејќи ќе ги негуваме овде и устните во овој прекрасен третман. Маската ќе делува негде 25 минути. Навистина има прекрасен мирис. Ќе направи една добра компресија на лицето од нашата клиентка. Така да ја оставаме на ваков начин да делува 25 минути. Бидејќи маската го заврши своето дејство, остана негде 25 минути кај нашата клиентка, ја отстрануваме во едно парче, бидејќи е во гумена форма. Ги одлепуваме нежно страниците. И нежно ја отстрануваме од лицето на нашата клиентка. Така да го добиваме буквално нејзиниот лик. Маската изгледа е вака, значи го имаме целиот релјеф на лицето на нашата клиентка.
Можеме, доколку кожата е издехидрирана, да остане, значи, маската и подолго во салон. Вишокот од маската го отстануваме со водени тампони. Кожата навистина изгледа затегната, сјајна, добро хидрирана. Знаеме дека во семките од грозјето има големо количество на Е витамин, така да во составот на маската имаме исто така и големо количество на Е витамин и зрнца од семките на грозјето. Така да лицето е веќе хидрирано, добро затегнато, значи тонусот е во одлична состојба. И отстрануваме влагата со хартиено шамивче. И третманот го завршуваме со крема, соодветна за типот на кожата кај нашата клиентка. Во овој случај тоа е липосомската крема, серум крема, која што ќе нанесеме во тенок слој. Кремата е навистина свиленкаста, нежна. Веднаш пенетрира во кожата, така да после овој третман би било пожелно клиентката во домашни услови да ја продолжи својата нега. На ваков начин го завршуваме овој прекрасен велнес ритуал со помош на маските и средствата од грозје, тоест прекрасната винотерапија која што ја направив.